И здраво на сите и добро дојдовте во мојот прв серијал на мојот YouTube канал. Овој серијал се вика Готвиме заедно со Марето или Готвиме со Марето. Се надевам дека овој серијал ќе биде топ, затоа што јас сум превозбудена. Иако денес правиме нешто многу симпл, но јас сум прехепи, затоа што едва чекав да дојде денот кога ќе можам ова да го снимам. Денес знам дека по насловот гледате многу нешто симпл и по тамнејлот, ама денес правиме чоколадни палачинки, никогаш до сега немам правено. И сметам дека за прва епизода од овој серијал, како за почеток, сметам дека ова е навистина идеално и многу лесно. Јас, како може да видите, малку се средив да личам на домакинка. А рецептот ми е од ChatGPT и се што денес правиме ни е со помош на ChatGPT, океј? Што прави оваа епизода интересна е тоа што ChatGPT ми има определено за секој чекор, за секоја постапка некој предизвик, за да биде уште поинтересно. Имаме пример да со затворени очи да мешаме, нешто рандом да ставаме, така да ќе биде многу интересно. Вас ќе ви биде забавно и мене многу нормално, ама вас ќе ви биде смешно затоа што вие сте тие што гледате. Еве јајце. Е брашно. Немој да се тркаваш. Тука имаме брашно, млеко. Океј, млеко. Ова да видим next. Какао. Мама купи овие дена, ја натерав да купи едно многу добро какао. I'm sorry. Какао, мама го купи многу добро какао. Шеќер и прашок за пециво. Сега следно што ни е потребно е овај апарат за мешање. ChatGPT заборави да ми даде колкава количина на секој, од секој производ треба да ставам, но така да сега ми даде. Едно јајце, четири рамни лажици, вели, брашно, можеби големи сака да кажи, една полна лажица какао, една лажица шеќер или една лажица мед, 120 милилитри млеко, околу половина чаша и половина лажичка прашок за пециво, значи мало лајче. Прво треба да ги измешаме јајцето и шеќерот. Ми вели мешај со затворени очи. Таа смеса ќе ја правиме во ова. За да ставам на очите нешто, ќе користиме банданава, која што не ја користам за ништо. Прво ги ставаме овие маталки, ова е иначе старо, немој да го занемарувате, чини уште. Тоа што знам само е дека е старо. Ова ќе биде многу критично, затоа што се ќе испрскаме. Ова после, реков, не ми треба да го. Ај, ќе пикнам сега. Океј. За да биде уште поинтересно, ќе ги врзам очите дури ставам. Ваѓаме наочари, не ни требаат повеќе, далече да не ги спрскам. Ама ќе икам. Сега ставаме банданата на очите. Уј, да, ајлајнерот, ама океј. Oh no. You're here, right? А направи сега. Ако се јавам негде, кај јајцето? Кај јајцето? Girl, where did I put the freaking јајце? Еве. Еве. Е, sorry. Е, sorry. Јајцето е in. Четири големи лајци. Јас се откај ќе гледам дали клавам една, леле. Две, леле, неколку клавам. Три, четири. I think that is good. Wait, I'm pro at this. You're here, right? Okay. Moment of truth. Дали ова прска? Не, не гледате шо правам јас. Колку треба да мешам, еј, ова да не прска мора. Океј. Is that good? Oh, no, no, no. Добро утро за мене. Дали ги измешав јас ова добро? У, изгледа малку како слајм. најдеше досега мате тука со затворени очи. Стави малку повеќе млеко од нормално, тоа што личи неинтересно. Вака сега, следен чекор, мислам, следен предизвик што ми вели ChatGPT е стави малку повеќе млеко од нормално. Да видиме што ќе се случи со смесата. Океј, тоа нешто не е многу нешто интересно, ама добро. Колку треба? 120 милилитри ми рече? Малку повеќе. Ајде во ова. Ова е шишето купив јас мала, by the way. Така да сега во него ќе туриме малку повеќе од што треба млеко. 120 милилитри. Тоа ти е до овде. Значи, ќе клавиме, ајде, ние повеќе. Со затворени очи, ај пак. Доста е. 160. Го турваме сега и тоа. Треба да го снимаме дозгора некако со нешто. Ајде сега, ту го туривме некако, иначе цело. Клавивме, значи, 160 место 120 милилитри млеко. Бро, почна многу да прска. Океј, океј. Ова се зголеми, колку измини што има внатре. Сега е време да се стави брашно. Брашно беше 4 големи лажици. Да додадеме 4 големи лажици, прво земаме во мало пањче. Make sure you see everything. Кладов лајцата за миење, браво за мене. Таман се погоди кој да има да јаде, ако има за сите овде. А, чекајте, следниот чекор за брашното да видиме што е. Абе, главата се искрши. 4 рамни лажици брашно, една лажица какао и една лажица шеќер. Јас четири кладов. Океј, брашно 4 лажици. Треба да клавиме малку само повеќе од повеќе. Една. Од What? Две. Ево ти таков звук пре. Ајде ти брашно. Доста ти е. Не мора многу прејадвање со брашно. Ма to put this. I made a huge mess already. Повеќе какао ќе треба. Едно лајче рече, значи ќе клавиме едно и пол. Или две да клам. Не, ако е многу благо, како што претерав со шеќеров. Нели, ако е многу благо. Ooh, I'm scared. Should I? Нели, ако се кам после ова, ако се кам дека кладов од повеќе, ако е преблага палачинката, тоа ќе биде друго. Ако се кам па после дека не кладов ич, дека не прикладов. И уште прашок за пециво пола лајче. А, за тебе што направив, дете, немаш појма што направив за тебе. Да те купам. Пола лајче, is this пола? Yes, I think. Ајде малце, не, доста. Џабе трчав за една пола лајче, ќе најдев може дома. Now we mix. You see what I'm doing? Ајде. Let's go. Round three. Абе, се запаливме, море. Почна брашното да бега, еј! I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Овде ќе има само за пет-шест палачинки. Six, seven. А, this is the trick, за да не ти прска. Ако правиш вака, ќе прска. Ако правиш вака, нема прска. Work smart, not hard. We need to clean up a little, за да не ни се собира многу ѓубре. Јоу. Значи ни пола брашно ми спадна на земја. Сам на земја, на ова. No! Emotional damage! I'm very sad. I'm so sad. Ова ми беше омилен став. Ќе залевам со селотејп. Ама нема да. Нема да. Со смесата сме готови. Се скрши, се скрши салакот, помина, замина. Здрави, живи. Океј, move on. Next чекор. ChatGPT, следен чекор ни рече палчинката рак. Ставаме тука тапчето. Пуштаме токата. И земаме тоалетна, како што јас, значи, следам примерот на мама, окей? Ставаме масло на салфетката и тоа масло го мачкаме на тапчето. Ни многу малку, ни многу, ни многу. Ја викам мама на помош, оти не знам како треба. Како треба, оти ова ми е прв пат сама направила печиња. Знам дека тапчето е доста загреано. Mom, come help me. Не се американски, обични, обични. Да не многу упуштено на јако, а? Чека малку да пробим, да пробим. Is it cooked? I think it is. I think it is cooked. First лапачинка done. Look, it's all pint. Мислам дека е done. Oh, it smells so good. Многу мириса, луѓе. Oh my goodness, за малку па мислев дека ова ќе биде fail. Прва епизода fail, I would not like that at all. Кај мислам дека на оваа палачинка ќе клајме, ќе пробаме за да ја свртиме, така што не верувам, ама ајде. Okay, it's time. Ајде сега јас прва. With God напред. Ајде со Господ напред, јас прва. Oh my goodness, I'm scared. Why am I being so dramatic? I'm so sorry, guys, but I don't know, I'm scared. Okay. Stop, bro. Let go of me. Okay. I think that's the perfect size. Абе, кај има подобра готвачка од мене? Кај има подобар шеф од мене? Шефица. Ок. Сега чекам. Now we're waiting. Bubbles. Oh, you can see me from here. Hi. Bubbles. Се прават bubbles. The bubbles are making. Пробувам. Ако не успева, не успева, ChatGPT. Okay. Wait. No. It's breaking. It's not working. I cannot do that. Ајде да пробаме. Taste test. Very good. I just think that it's done. Одам сега да ги направам сите и ќе гледаме после кога ќе правиме некои експерименти со украсување. Правиме една убава палачинка со роксен, за да видиме како е. Оцена, Вики. 9 од 10. Знаеш, оти повеќе да имаше 10 од 10. Океј. Јас имаше 10 такви. И тоа беше тоа од ово видео, се надам дека ви се допадна. Ако ви се допадна, ставете лајк, не заборавете да се сабскрајбнете и се гледаме во следна епизода. Trust in me. I can, you say.